Познавачите на политичките прилики толкуваат дека, иако европското знаменце поставено пред предлог законот за употреба на јазиците, му отвара врата за носење по брза постапка и скратена процедура со едно читање, владеачкото мнозинство подклекнало пред обществениот притисок и се одлучило да го успори неговото носење. Всушност, носењето на вакво законско решение пред локалните избори се постави како услов за обстојување на владеачката коалиција, но сега, откако јавноста е на нозе заради лошите, како се оценува, антиуставни решенија, сега одложувањето се оценува како политички зафат на добра волја на албанските партнери во власта, како политичка шминка за да не се наштити на социјалдемократите пред локалните избори. Тоа, вели професорката Каракамишева Јовановска, само покажува дека повторно, наместо правната рамка, работата ја диригира политиката. Се виде конкретно дека кај законот за јазици правото нема да доминира, туку тука ќе доминираат политиката и политичките интереси. Се виде дека ќе се прават големи политички тактизирања за рейтингот на СДС пред локалните избори. Од друга страна па имаме огромна лага која што е дадена пред албанците дека тој закон ќе биде избуткан на мускули пред локалните избори. Значи имаме две контрадикторни состојби кои не се правни, туку се политички. А од тука мислам дека е депласирано да зборуваме за почитување на правна процедура во услови кога се е политика. Прво имаме политика составање на европско знаме на нешто што апсолутно нема врска со право на Европска унија. Ги минува ли тоа правилата за работа во однос на ниски комисии треба да помине тој закон? Точно, значи ги минува затоа што ако имаме, ако овој закон немаше европско знаме, ќе требаше да се помине низ комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците и законодавноправната комисија. Се виде дека политички се тактизира со цел да не му се наштити на СДС премногу на избори. И тоа го знаат и албанските политички партии. И тоа мислам дека оди и со ниве намане. И политичките толкувања се дека Заев намерно оди со две читања во интерес на купување време во кое, како се вели, не само што би се намалил притисокот, туку и како обид да бидат излажани и партнерите во власта. Во таа насока, професорката по уставно право прашува зошто Венецијанската комисија, чиј што члене и самата, би разгледувала само членови од законот, наместо да даде оценка за целиот текст на законот. Законот за јазици, односно законот за албански јазик, се наметна како жешка тема уште од предизборниот период минатата година, кога во него, потоа како дел од тиранската платформа, се препознаа насоки кон бинационална држава и загрозување на македонскиот идентитет во насока на надминување на грчко-македонските отворени прашања.